Единственото кучиње од двор на Штипјаницот Васил Димитровски може да се најдат 200 различни видови на кактуси. Како, зошто и на кој начин се одгледуваат тие, ке слушнеме од домакинот во овие вести на Канал 5. Господине Димитровски, добар ден, добре дојдовте во вестите на Канал 5. И се извинувам веднаш на почетокот, зошто токму кактуси? Да. Кактусите се посебен вид на растенија кои не потекнуваат од нашата од нашето поднебје и се разликуваат од нашите растенија со неколку особини и карактеристики што ме привлекува да ми станат хоби и до ден денес со нив да се занимавам и редовно да ја зголемувам самата колекција. Так, што има, што е карактеристично кај него? По што се издвојува? Да, тие се издвојуваат, па мене ми е по две особини, имаат многу остри трња, кои знаат да ни пренесат голема болка додека не внимаваме со нивното ракување, а од друга страна имаат многу колоритни цветови со многу нежни листови, што, например, редко некои други растенија би го тоа овозможиле. Да, и друго, што е интересно? Интересно е да во нашите домови, они претежно преку зимото хибернираат повеќе од 6 месеци и ги чуваме во домовите каде ни е топло. Е, да тамо како користиме различни електрични апарати како што се компјутери, лаптопи, телевизори и сета енергија негативна што е зрачат, кактусите упиваат, па на нас не е пријатно. Така. Веќе повеќе години се занимавате со овие хоби чувањето на кактуси. Дали некогаш сте направиле обид кај овие 200 различни видови да ги вкрстувате меѓу себе? Дали тие едноставно народски кажано се трпат меѓу себе? Да. Од голема љубов према нив, и литература што читав, почнав истите да ги вкрстувам. Постојат такви видови што, например, со самото вкрстување се добиваат нови сорти што ме привлекуваа. И до ден денеска имам на неколку вида така вкрстени што мислам дека е редко со Македонија па и пошироко. Так, и на крајот, дали е тешко да се одгледуваат? Кактус... Некој ке рече кактус како кактус не бара вода, не бара може би некои посебни услови, но дали е тешко? Да ви кажам дека се тешки од причина што кактусите не бараат многу залевање со вода. Да. Преку зимото да може би еднаш до два пати да се залеват. Во летните периоди бараат многу па сонце, па мора да ги преместувам на сонце, бидејќи тие на сонце се бањат. Така. Благодарам. Студио, веќе ги дознавме основните тајни на пасијата на хобито, како и зошто да се чуваат кактуси, но и нивната позитивна страна, дека ја впиваат негативната енергија.